Градските власти конечно ги удостоија Скопјани со новогодишна елка. На 3 недели пред најлудата ноќ ја монтираа врз подната фонтана, а претходно стигнаа и продажните кукички кои продаваат разни дрангулии. Плоштадот повеќе не е празен, но според граѓаните атмосферата е далеку од онаа што треба да доликува над новогодишна. Елкава како ви се допаѓа? Каде е елката? Па просечно би рекол. Единствено децата може да се радуваат. Па не е накитен. Не ми се допаѓа, треба да е повеќе. Па уште не е ни накитен, да. По моје никако. Никако не е накитен. Почна од вчера да китат и ништо уште. Стоат на место. Дека главниот град заслужува повеќе и подобро сметаат и туристите кои ги затекнавме на плоштадот. Велат дека атмосферата е убава, но далеку од онаа во европските метрополи. I like the square very much. I love this city. I've been there several times. So, yeah, I really enjoy the city. Yeah, it's nice. It's getting nice. It's prepared for Christmas. So, yeah, it's a little bit awkward, but it's nice. Back in Norway, we have a real Christmas tree. Maybe we should send you a real tree this time. Градоначалничката Арсовска и годинава не сака да биде транспарентна и да каже кои фирми ги добија тендерите за разубавување на метрополата. Ниту пак има информации дали ќе има и каква ќе биде прославата на новогодишната ноќ. Новогодишната елка е поставена на плоштадот, но од град Скопје не кажуваат кој украсува и колку тоа ги чини скопјани. Сепак во метрополата не е се така мрачно, но не поради градската власт, туку поради општина Аеродром која им понуди вистинска забава и еуфорија на граѓаните. До 19 јануари наредната година на паркингот на спортскиот центар Јане Сандански е стациониран Зимзоленд, атракција која нуди забава за сите, од најмлади до највозрасни. Голем дел и од останатите македонски градови се веќе украсени или превршуваат со украсување и низ нивните улици и центри владее вистинска празнична магија. Големи елки, безброј сијалички, мали божикни маркети и бројни празнични декорации ги красат плоштадите на Струмица, Струга, Кочани и други општини.